Во оваа прилика ќе проговориме за една иницијатива од повеќе ловечки друштва, која што заслужува да биде одбележана од повеќе причини. Оваа иницијатива има генеза, односно е своевидно продолжување на сличната иницијатива што пред неколку години ја имаа ловечките друштва од Скопскиот регион, кога стариот председател на Ловечкиот сојуз на Македонија некако повторно го продолжи мандатот. Поточно, оваа иницијатива е во правец да се застане на новите патеки што ги предвидуваат законските новитети во ловството и да се избере соодветно раководство на Ловечкиот сојуз на Македонија за посигурно чекорење по новите законски и концесионерски патеки. Како и денес, и тогаш имаше ставови дури и дека не би требало да постои Ловечки сојуз како што е поставен, бидејќи многу работи денес се променети. Зошто пропадна тогаш? Оваа иницијатива нема пошироко да образлагаме, бидејќи и времето го покажа и го утврди тоа што тогаш предвидувачки го образложија представниците на ловечките друштва Фазан и Пчиња. Поточно, тогаш ловечките друштва Еребица и Жеден во последен момент на самото изборно собрание пројавија друг став и дури и страф и плашливост од промени. Но денес, на пример, ловечкото друштво Еребица од Скопје многу смело и директно си го обели образот како организатор на иницијативата. Може да се каже дека и Жеден, речиси во чекор, го направи тоа. Заедно со овие две друштва во иницијативниот одбор им се приклучија и Фазан и новоформираната подполошка. Пчиња овој пат немаше свои представници во иницијативата. На одржаниот состанок зачуди одзивот и на другите друштва од внатрешноста на Македонија. Дури околу 15. Така може да се констатира дека оваа иницијатива за разрешување на проблемите на ловечките друштва по новиот закон за лов од април 1996 година доби една поширока подршка и подкрепа. Во тој контекст, ловечките друштва од југоисточниот регион на нашата држава многу директно и јасно проговорија и самокритично за нивните минати грешки. Например, како за подржувањето за продолжување на владењето на стариот преседател на Ловечкиот сојуз на Македонија. Потоа, тие се осврнаа и за новините што продуктивно и организирано ги спроведуваат, како во нивните матични друштва, така и меѓу друштвата во нивниот регион. Конкретно на овој состанок, под водство на господинот Мирчо Ѓоргиевски, беа донесени неколку продуктивни заклучоци како параметар за идното обстојување и дејствување на ловечките друштва. Поточно, тие ќе се заложат Ловечкиот сојуз на Македонија да продолжи да постои во функција на друштвата за да биде рамноправен партнер, а не само посматрач на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и на владата на Република Македонија. Потоа, да се измени и да се дополни статутот на Ловечкиот сојуз на Македонија, со што јасно ќе се определат правата и обврските на ловечките друштва. Во најкраток можен рок да се свика состанок на Републичкиот одбор на Ловечкиот сојуз на Македонија за да се разгледаат заклучоците од нивната иницијатива, да се бара измена и дополнување на законот за лов, да се продлабочи врската со Министерството за внатрешни работи и Ловечкиот сојуз на Македонија да се реорганизира во насока на транзиционите промени во системот на државата. Тргнувајќи од последниот заклучок, би можело да се резимира дека, иако задоцнето, сепак и ловството, и конкретно ловечкиот сојуз, изгледа ке почне да се извлекува од незавидната состојба во која попадна во последните години со старо-новото раководство. Ловците, иницијатори на оваа иницијатива, како што заеднички посочија, имаат намера да ги задвижат застанатите активности во и околу Ловечкиот сојуз на Македонија, како сојуз што ќе ги обединува, а не што ќе ги разединува ловците. Таквите продуктивни настојувања се придонес кон развојот на ловството во Република Македонија.